Јас можам и јавно да кажам дека немам никаква намера и денес и во следните 5 години да го амнестирам Зоран Заев ако направил криминал. И било кого од неговите блиски соработници во партијата или во владата ако направиле криминал. Тоа можам да го кажам и да се држам до тоа до крајот на мандатот. Се видов и со албанската опозиција и со албанските партии на власт, се видов со македонските партии на власт, се видов со партиите на етничките малцинства, односно други етнички заедници кои не се мнозински. Повторувам, дури и оние политички партии кои не гласа за мене на последните претседателски избори, што не успеав до сега да направам средба со господинот Мицковски со образложение дека сега не е моментот.